еден на еден, овозможено од Viva. Природно си е природно. Имам слушнаво дека ја имаш наместено една утакмица позната за нас многу од квалификации за светско првенство Франција 98. Мити два пенала која судија за нас. Македонија Ирска 3-2. Тоа беше легендарна утакмица. Мислам, победивме 3-2, имавме два пенала, Митко Стојковски ги даде двата, не им се веруваше на сите. Вистина е дека ја местеше или не? Па, Ланко, дојде, судијата ме бараше мене, Гризни и компанија вика, отишол на пут, у Словенија нигде го нема. Судијата од кај беше? Италијанец, наш пријател. Добро, добро. И доаѓа во Скопје, те барате? Доаѓа во Скопје, ја се. Не можеш на италијанец да му купуваш гардероба, поклони, саат и што ја знам. Или на пица сувенери, да му не, не, не. На него мора добра риба да му наместиш. Опа! И ја нао, ја... Збориме за риби, така? Добра женска. Пастрмки. А, добро. Една од скопските добри женски и две носам од Београд. Опа, по скапите, а? По прва класа, прва класа. Добро, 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 добро. И плаќа ФФМ. Добро. Он суди, чепаме ние. Ирците ги избацивме. Ирците ги избацивме и на ирците не им се веруваше. Ова е оригинален снимак, ќе речам. Оригинална снимка од баш како во Британија го коментираа тоа. Еве да се подсетиме 98 квалификации. Е, пенал. The referee hadn't hesitated once again. Q Stojkovski to claim his second goal.